почитувани академици, почитувани автори на монографијата Алшар, почитувани професори, почитувани колеги од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, научници, пријатели на професорот Блажо Недев, член на МАНУ, кореспондентен, односно дописен член на МАНУ, почитувано семејство, дами и господа, почитувани медиуми, новинари, добродојдовте на промоцијата на оваа вонредно значајна монографија. Јас би рекол монографија, научна студија, која што навистина е предизвикувачка, бидејќи оние сознанија кои што се инкорпорирани во оваа студија, се до некаде и обвиени не само за обичните луѓе и со таинственост, со се уште голем број на непознаници, недоречености, но во секој случај мислам дека студијата, особено за еден човек што е надвор од струката, јас сум економист по струка, е навистина фасцинантна. И таа е фасцинантна заради неколку причини. Првата работа е, уште постои енигма меѓу научниците од голем број на научни дисциплини. Значи, геологијата, геохемијата, минералогијата, биологијата, физиката, астрологијата. За суштината на самиот локалитет и за тајните што тој во себе ги инкорпорира и ги содржи. И се разбира, постои голем интерес не само кај научниците, меѓутоа и кај друга група на луѓе, кои што и интелектуалци, но и обични луѓе што се интересираат за оваа работа, и тоа особено се однесува за оние што имаат посебен афинитет или се заљубени во врска со флората и фауната, што тука се најдува, астрологијата и така натаму. Она што посебно сакам да кажам, тоа е следното. Станува збор, кога зборуваме за Алшар, станува збор, значи, за уникатен, за раритетен, редок локалитет. И неговата феноменологија, од она што можеме да разбериме, главно е врзана со минералот лорандит. Лорандитот, како што кажа и професор Боев, го има во најголеми количини во споредба со сите други наоѓалишта на лорандит во светот, токму во Алшар. А од монографијата ќе видите дека вакви наоѓалишта има, да речеме, и во Соединетите Американски држави, во Кина, во Русија. Има исто така во Таџикистан, има и во Швајцарија. Битоа толкава голема концентрација, содржина на лорандитот, нема никаде освен во Алшар. И тоа го видовте и од самите слики, она што професорот Боев зборуваше. Меѓутоа, научното значење на присуството на лорандитот особено доаѓа до израз после 1976 година, кога американскиот научник Мелвин Фридман утврдил дека лорандитот може да послужи како еден вид на геохемиски детектор за да се открие тајноста на настанувањето на Сонцето. И тоа е навистина фасцинантно. И такви методи сега со помош на лорандитот, експерименти, истражувања, но и други методи за да се утврди тајната за настанувањето на Сонцето, се вршат насекаде во светот. Кај обичните луѓе и лаици од оваа област, името на Алшар е поврзано со мистерии, како што реков, преданија, легенди и слично. Како што кажуваат авторите во самиот предговор, односно вовет на книгата на студијата, една легенда што постои во Македонија и што е врзана со Алшар е дека своевремено фалангата на Александар Велики, на Александар Македонски, кога одела да војува, често пати одела на пладне да војува, движејќи се од запад кон исток, притоа со лорандитот ги премачкувале штитовите. И тоа дала толку голем блесок што фактички биле заслепувани, нели, војниците од спротивниот табор, и така тој ги добило битките. Тоа е една од легендите, едно од верувањето кај луѓето. Се разбира, ова е научна студија, научниците си го кажуваат своето мислење,
Но тоа е она што самите луѓе веруваат. Друго верување, кое што по моето скромно мислење не е само легенда или нешто што е во главата на обичните луѓе, ами чисто и научна компонента има тука, е она која што вели дека доколку со тек на време се утврди процесот на генерирање на сончева енергија, луѓето некогаш футуристички гледано може би ќе бидат во можност да произведат повеќе мали сонца. И со тоа еднаш дефинитивно и за секогаш да се реши проблемот со дефицитот на енергија и особено да се тргнат оние извори на енергија, како што е нуклеарната, кои што се многу опасни од аспект на животната средина. Инаку, да спомнам уште тоа, рудникот е познат од 12. и 13. век, според некои сознанија, како што пишуваат авторите, дури и од античко време. Меѓутоа, познато има за тоа документи, турските дефтери тоа го потврдуваат, дека за време на Турската империја се експлоатирал овој рудник. И султаните на империјата добивале приходи, особено од експлоатација на арсенот во тоа време во рудникот. Иначе, старото име на рудникот е Мејдан, или Мајдан, кој како го изговара, тоа на турски значи место каде што постои руда. А новото име е Алшар. И интересно е, новото име настанало на тој начин што се земени почетните букви од концесионери кои што го добиле рудникот за време на некој од турските султани и од главниот инженер. И така е така дошло до денешното име Алшар. Иначе, долго време Алшар се употребувал за економска експлоатација. Меѓутоа, после 1976 и особено таму после 1983 година, веќе станува предмет на научен интерес во светски размери за оние работи за кои што зборуваше професорот Боев, да не повторувам, не ми е ни тоа струка, така да тој аспект е многу интересен. Едно време беше по заштита на законот кај нас, потоа таа заштита се тргна, сега колку што знаме дозволено и геолошко истражување и така натаму, и се разбира професор Боев има план тоа да се прави, бидејќи треба да дојдите до лорандитот за да можете да вршите експерименти. Некои сознанија се, она што и професорот Боев го кажува, дека треба, колку бој, 20 тони руда за да добиете 1,5 килограм лорандит и тоа да биде предмет на научни испитувања. Она таму со сите современи методи како што тоа денес се врши. Во меѓувреме не е сега тој по заштита, како што реков, тука треба многу предпазливост, некако станува атрактивен од економски аспект, бидејќи има во рудникот, меѓу другото, злато, на 1 тон руда има 0,5 до 3 грама злато, вкупната содржина на злато се проценува негде на 20 милиони тона, Тоа не се ни така големи пари по сегашната цена, е тоа негде околу милиарда или милиарда и нешто американски долари. Многу е позначаен, по моје мислење, од аспект на научните истражувања и за тоа треба се разбира да се води сметка. Инаку да кажам уште тоа, дека книгата дава детален опис на локалитетот, неговата геологија, истражувањата врзани со детекцијата на староста на Сонцето, формите на флора и фауна кои што таму се најдуваат, интердисциплинарна е и самата студија, оти различен профил на научници се тука вклучени. На авторите, академик Глигор Јовановски, професорот Блажо Боев, професорот Трајче Стафилов, не знам дали е Трајче тука, да, професорот Петре Макрески, академик Владо Матевски и доцет Иван Боев, му честитам за оваа книга. Посебно ми е драго што книгата е издадена од Македонската академија на науките и уметностите и од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. На авторите им честитам уште еднаш и им посакувам успешна работа и нови резултати во истражувањето на феноменологијата на Алшар и на оваа фасцинантна материја. Благодарам на вниманието.